Почитувани граѓани, пред точно 3 месеци на 18 февруари Уставниот суд се прогласи за ненадлежен за одлуката за распуштање на собранието со одложно дејство. Денес Уставниот суд донесе сосема спротивна одлука и поведе постапка за оценка на уставноста на одлуката за распуштање на собранието. Ова е уште една потврда дека одлуките на Уставниот суд ги пишува Груевски, а не оние кои ги носат тогите во судот. Хаосот во редовите на ВМРО-ДПМН се пренесува и на сите нивни послушнички институции. Како што Груевски ги менува ставовите според своји потреби, така се менуваат и ставовите на Уставниот суд. Луѓето што седат во институциите се спремни да се посипат со пепел, да ретерираат и да се предомислуваат. Владеачката коалиција создаде ситуација на правен хаос и комплетна нестабилност во Република Македонија. Прво, претениците на власта гласаа за неуставна одлука за распуштање на собранието со одложно дејство, па потоа, кога некој друг ја оспори уставноста на нивната одлука, Уставниот суд се прогласи за ненадлежен. Потоа самите представници на власта, кои што ја гласаа таа иста одлука во собранието, си ја оспорија собствената одлука и сега одеднаш Уставниот суд се просветли и свати дека е надлежен да одлучува за таквата одлука. Денешната одлука на Уставниот суд создава само привид дека со неа се отвара патот за решавање на кризата. Се додека Уставниот суд одлучува во зависност од тоа кое копче ќе го притисне врхушката на власт, нашата земја има сериозен проблем. Се додека имаме подјармени институции, правната држава е во криза. Се додека незаконски дадените аболиции произведуваат правно дејство и ја спречуваат правдата, земјата е во политичка, но и во уставна криза. Решение на длабоката политичка криза е поништување на срамната незаконска одлука на Ѓорги Иванов за аболиција, создавање на сите предуслови и услови за одржување на фер и демократски избори и на крајот одржување избори кои што ќе бидат по сите стандарди за демократски, слободни и фер избори. Ви благодарам. Согласно последново за повлекувањето на аболицијата, дали ќе се вратите евентуално во собранието за одложување на изборите или ќе чекате да биде повлечена аболицијата? Значи, ние, ова е одлука која што денеска ја донесе Уставниот суд, е одлука за запирање на постапките кои што се превземани врз основа на одлуката на собранието за одложување на, за одржување на изборите. Нашиот јасен став е дека, за да можеме да зборуваме за понатамошно спроведување на договорот од Пржино, значи враќање на целосните капацитети на специјалното јавно обвинителство, кои што беа одземени со одлуките на аболиција на Ѓорги Иванов, кои што се целосно незаконски. Ние учествуваме активно и ќе учествуваме активно во барањето на решение за повлекување на тие аболиции кои што се незаконски дадени. Кој очекувате да ја поништи аболицијата? Она што е неуставно, она што е незаконски, а нашиот став е дека овие аболиции се такви, можат да бидат поништени, односно повлечени врз основа на постојната законска регулатива. Но за жал, од другата страна, немаме прифаќање на таквиот став и слушаме идеи за разни решенија други. Значи, ние сме спремни да разговараме за сите решенија кои што ќе значат ефикасно спроведување на она што значи спроведување на правдата, а тоа значи поништување на незаконските аболиции. Од ДУИ најавија една иницијатива, односно